Центарот за граѓански комуникации ја објави базата на податоци за сите тендери на локалните власти за новогодишно украсување за дочекот на 2020 година. Базата на податоци открива дека новата 2020 година украсено ја дочекаа градот Скопје и 20 општини и за тоа се потрошени 675 илјади евра. Споредено со предходната година, намален е бројот на општини што се украсени, но е зголемена вредноста на тендерите. Од 2016 до 2020 година, најмалку пари на државно ниво биле потрошени во 2018 година околу 474 илјади евра, а најмногу во 2017 година дури 733 илјади евра. Од година во година варира бројот на општини кои украсувале. Така во 2018 година биле најмалку само 19 општини се накитиле за новата година, а најмногу во 2019 година дури 27. Дури 91% од парите за украсување на улиците и поштадите за дочекот на новата година завршуваат кај две скопски фирми. Околу 490 000 евра, односно 73% од парите за новогодишното украсување се потрошени во Скопје, и тоа од градските власти и од општините Центар, Аеродром, Карпос, Чаир, Бутел, Газибаба и Шуторизари. Само град Скопје за украсување на јавните површини потроши околу 285 000 евра, што е удел од 42% од вкупните пари за оваа намена. По град Скопје, најголемите договори за украсување ги имаат склучено скопските општини Центар и Аеродром, истиснувајќи ги општините Карпош и Струмица, кои лани беа новие позиции. На шесто место, според одвоените пари за украсување, е Охрид со над 28 милијади евра, на седмо место Куманово со 27 милијади евра, па Радовиш со 24 милијади евра. Битола за украсување потрошила вкупно 11.768 евра и имала три тендери како и секоја година. Прилеп уште поскромно само 9.756 евра, Ресен потрошила 7.857 евра и Новаци 2.859 евра. Освен што договорите ги добиваат истите фирми, продолжува и старата навика на задоцнето објавување на огласите за јавна набавка на новогодишно украсување, што секако неповолно влие врз конкуренцијата и ги оневозможува потенцијалните понудувачи потемелно да ја подготват реализацијата на договорите. Оваа база на податоци е дел од предвидените 10 истражувања и бази на податоци за трошењето на јавните пари кои се реализираат во рамките на активноста јавно трошење за јавно добро, поддржан од проектот на УСЕИД за граѓанско учество. Целта на оваа активност е зголемување на ефективноста на јавното трошење преку намалување на корупцијата и зголемување на транспарентноста. Анализата ја изработи Центарот за граѓански комуникации од Скопје.